Добро вечер, јас сум Васко Ефтов, ова мисета во Центар на Алфа Телевизија. Вие сте на вистинското место, почетувани гледачи. Бидејќи во наредните 50 минути и вие и јас имаме право да знаеме вистината. Што во последните 10 дена се случува или и се случува на Македонија? Дуи вели на Македонија и се заканува Либанско сценарио и Скопје да стане Бејрут. Опозицијата вели на Македонија и се заканува можноста да се повтори 2001 година. Власта одговора, некој сака политички да ја дестабилизира Македонија. Останете со нас во наредните 50 минути и можеби некои од нашите одговори ќе бидат најблиску до вистината. Дали структурите на ДУИ се во право кога предвидува дека во Македонија може да се повтори либенското сценарио и кога Скопје може да биде претворен во Бејрут? Господине Трајанов, како поранешен министр за внатрешни работи, како ги оценувате тезите дека ако продолжи ескалирањето на ова ситуација, Скопје лесно може да биде претворен во Бејрут? За сега нема политичка платформа која што ќе биде доминантна, која што ќе ги потикнува граѓаните на дестабилизација, на меѓуетнички конфликти. Тоа е добро, бидејќи доколку има таква платформа, може да мобилизира луѓе, може да активира екстремни групи, групации кои што се присутни во Република Македонија и да доведе до меѓуетнички судри. Меѓутоа, што ќе има платформа, господине Трајанов, кога тие што ја пишува платформата 2001 година се сега у власта? Тие не треба да прават политичка платформа, имат институции на власта во своја раце, имат градоначалници, имат политичка партија, имат гласови на албанците. Тие на некој начин исто учествуваат во загревање на страстите. Владината коалиција од македонска страна учествува во загревање на страстите. Мегафоните на власт учествуваат во загревање на страстите. И множат албанците по нула. То не треба да го пренебрегнеме. Генерално, затоа зборам дека генерално во Република Македонија не може да се очекува дестабилизација или настани кои што можат да ја предизвикат да влошат состојбата, да ги влошат меѓуетнички конфликти. Реприза на 2001, например. Или реприза, уште помалку дека може да се претвори Скопје во Бејрут, дека секој ден ќе има вакви настани. Господине Мехмети, никој не смее да ги тепа албанците, освен влада во која се наоѓа ДУИ. Па чудно, но изгледа дека и за да бидат тепани албанците, најлесно е кога имаш инфериорен коалиционен партнер. И како инфериорен, гледате колку сериозно звучи Алјахмети, или завчера, или преди 4 дена на председателството. Посебно се симпатични неговите изјави да не се политизират и да не им се даде етнички предзнак на овие тепачки, кај што е јасно се толку политизирано и кај што децата се тепат врз база на етничка основа, не се тепат тие врз база на некои афинитети, не знам, културни или за тоа дали да се влезе во НАТО или да не се влезе. Тие се тепат затоа што се албанци и македонци. Добро го каже Али Ахмети, ние сме сериозна партија, ги разгледуваме реалните состојби на теренот и врз база на реалните состојби ќе оцениме како политички делуваме. Знаеш што сака да каже? Па не знам, сарно, сега не би сакал јас да одговорам за тоа што некој мислиот и ми се не прав прифатливи таквите логики, но тоа што јас го гледам е следното. Дека Македонија тоне во Бермудскиот триаголник што го создаде Груевски. А тој Бермудски триаголник ги има следните краци. Корупција, национал романтизмот и фашизоидноста кон албанците посебно. И сега јас не знам коалиционет партнер како обстоја во овој триаголник, но знам дека тука тоне Македонија и дека, јас лично мислам дека од ова ќе излезе распарчан. Господине Османе, ми се чини дека вие може да изедете поише кјотек од колку што ВМРО планира да ве тепа како албанци. Не, ја не мислам дека прво проблемот треба да се гледа како меѓупартиски проблем, бидејќи тоа е повеќе агенда на некој кој што мисли дека треба да се направи конфликт помеѓу политичките партии кои што ја сочинуваат владата. Сметам дека овој проблем е поголем и покомплексен и дека не треба толку тесно партиски да пристапиме, бидејќи нема да можеме да извлечеме реално што е причината и ако не знаеме реално што е причината, нема да знаеме ни што е лекот. Извинувам. Дали ставот на ДУИ е дека треба победникот кај албанците и победникот кај македонците да коалицира? Да, апсолутно, тоа е воспоставен принцип. Тоа треба да биде една стабилна влада која ќе ги артикулира размислувањата на мнозинството на населението. Абсолютно, да. И ви гледате дека во конкретното функционирање
артикулирањето не ви оди од рака, бидејќи имате инциденти, бидејќи вакво незадоволство кај албанците од премиерот на владата, 83% од албанците се незадоволни од Никола Груевски, немало ни во време на Косово од Милошич, немало во времето на ниту една албанска партија во владата на Република Македонија. Таа ваша политика носи до тоа и вие сте соучесник во тој дел на политиката. Видите, ние сме автономна политичка партија со своја програма која што го извлекува легитимитетот од албанците и ги представува албанците во владата. Ми ако сте автономна политичка партија, што барате во владина коалиција? Македонците. Значи, ние владееме заедно. Ние не сме една коалиција која проблеми, што прави политика. Вие правите проблеми владееме заедно. Заедно, правите проблеми и не ги решавате тие проблеми. Представувајќи ги двете поголеми етнички заедници во владата преку тој легитимитет кој што, кој што е земен на избори. Како ги представувате тие двете етнички заедници? Кога ќе се качете во 58 автобус, или во 64-ка, или во 46-ка, и кога ќе видите како се тепат македонците и албанците, кои пред 9 месеци гласале за вас или гласале за ВМРО ДПМНЕ, тоа ќе сватите како ги представувате. Повторно, премногу тесно партиски е тој пристап. Јас сметам дека, пак и кажам, проблемот е многу по-комплексен. Тоа е проблем на обштеството во целина. Начин како обичниот човек пристапува на овој проблем. Како еден човек реагира во социјалните мрежи, кон било кое прашање. Например, имате во социјалните мрежи формирано група за спас на херојот Трифуновски, нели убиецот на двајцата млади во Гостивар. Тука не е проблем на една политичка партија. Тоа е веќе проблем на обштеството. Господине Бујар, кога пред 9 месеци специјалец утепа дете во центарот на Скопје, вие се правевте кон невина девојка која ништо не знае, ништо не гледа, и беше важно хашките случаи да ви бидат амнестирани. Кога ви утепаа двајца во Гостивар, тоа викате како го прават херој Трифуновски, па херој го праве и Спасов. Такви групи за подршка на социјалните мрежи имаше за Спасов, но тоа што не ви интересираше. Тоа беа битни тендери, ви беа битни хашки случаи, ви беше битно да добиете министерски места. Нашиот став е конзистентен. Не сме да има селективност при обелоденување на било кои активности кои што увлекуваат, нели, кои што имаат насилство. Селективност по однос на етничка или било каква друга припадност. Тоа го бараме и сега во овие настани. Вие имате случај, го бараме од органите на... Барате ли оставка на министерката за внатрешни работи? Државата. Видете, сметам дека оставката е институционална категорија. Мислам, одговорноста е институционална. Што треба да направи полицијата, за да вие побарате од министерката? Одговорност треба да имаат сите тие кои што имаат, кои што владеат во моментот, односно раководат одредени министерства. Полицаец оди 100 метри, взима пиштол, се враќа и убива двајца албанци. Добро. Двајца албанци. Да. И органите, Министерството за внатрешни работи, односно органите на правилата, треба да го обелоденат случајот и органите за внатрешни работи злосторникот да ја добие заслужената казна. Пробаат да го амнестират. Ако гледате медиумите под контрола на вашиот коалиционен партнер, се обидува да го амнестират, да го направат жртва на лошите албанци. Да. Мегафоните на власта кои ги стимулира, велат ги множиме албанците по нула. Вие сте дел од таква владена коалиција. Непријатно мислам дека ќе ви стане со тек на време да ги погледнете албанците во очи. Вие го терате разговорот во делот зашто Дуј останува во владата. Мислам дека тука концептот не е сосем различен. Дуј не е во владата заради тоа што е во коалиција со една политичка партија. Дуј е во владата затоа што албанците на последните избори избрале да биде во владата. Може ли едно прашање? Може ли едно прашање да постави? Двајца загина во Гостивар пред 10 дена. Добро. Се собра некаде по слободни проценки помеѓу 10 и 15 000 луѓе. Добро. Да изразат револт, меѓуто да изразат и подршка за семејствата на тие двајца загинати. Така. Кај беше вашиот лидер тогаш? Значи, нашите највисоки партиски функционери, вклучувајќи го подпредседателот на партијата, вклучувајќи го координаторот на пратеничката група и друг пратеник, беа дел од тие, од луѓето кои што се солидаризираа со семејствата на загинатите. Каде беше вашиот лидер тогаш? Нашиот лидер во моментот, нели, води политичка партија и ги води сите тие комплексни процеси и раководи со нив. Вашиот лидер беше на прослава на Скендербег во Албанија. Дали прославата на човек умрал пред 600 години
кај што се јади, не. Се пие и се чествува се извином, е поважно од тоа да изразите почит на 20 загинати, кој може гласале за вас во гостивар. Видите која е тоа невкусна порака која се прати кон гласачите албанци. Мислам дека вие погрешна тезата комплет. ДУИ е политичка партија представена од сите органи и функционери кои што ја сочинува. Значи, не ја представува само председателот Ахмети, доколку подпредседателот Бејта, доколку координаторот на пратеничката група биле да се солидаризираат со семејствата на погребот, меѓутоа на загинатите, меѓутоа сите ние бевме со семејството, сите албанци беа со нивија делеа болката со ниво тој момент. Меѓутоа исто така обаравме и од органите да ја обелоденат случката и да сторникот добија заслужената казна. Ако беше албанец министр за внатрешни работи, и ако албански представник на полицијата или албански представник во Алфите убиеше двајца македонци, дека ВМРО ДПМН немаше да бара оставка тоа да албанец министер, апсолутно ќе бараше. Вите вие како кротки мачиња предите. Вие страв да побарате оставка на жената во чиј мандат се убива дете, се убива двајца полицајци. Се прават ршум на потези кои штетат на демократскиот капацитет во Република Македонија. Прво, едно треба се свати дека ДУИ нема да биде инструмент на било која политичка партија, дали е тоа во владата, дали е тоа во опозиција. Ако мислите дека ДУИ ќе спроведе агенда на било која опозициона партија или било кој што сака заради свој партиско прагматички политички интереси да побара оставка, да излезе од владата, ДУИ нема да го прави. ДУИ е сериозна политичка партија која што се познава по конзистентноста на ставовите, која што не делува во еуфорија, која што добро ги усмислува своите потези и не случајно ДУИ е најсериозниот партнер на меѓународната заедница. Имате ли читано анкетите кои се прават од македонските рейтинг агенции? 83% од албанците имат негативно мислење за Никола Груевски. 96% од албанците велат дека се поголем е бројот на луѓе кои не може да си ги платат сметките. Зборам за албанците. 80% од албанците велат дека Македонија се движи во погрешна насока. Тоа се фрапантни бројки. Знаете, во еден временски период вие може да ги лажите албанците дека тоа е заслуга на Никола Груевски. Меѓутоа ќе дојде еден денот кога ќе тие ќе речат и се извинат. Вие сте биле дел од таа владена коалиција. Значи, вие сте дошле на власт бидејќи сте го обвинувале ДП дека е нелегитимен 2006-2008 година и клучното било Бродец, кај што биле тепани албанците. Во време на ДУИ се тепани многу повеќе албанци. Се убивани многу повеќе албанци отколку што се убивани во времето на било која албанска. Еве пред 10 дена ви убија двајца. Пред 10 дена ви убија двајца. Во Радуша ви убија четворица. Не смее да се спореди Бродец каде што имаше полициска акција и во таа полициска акција беа убиени и тепани цивили. Од еден случај на полицајец кој што не бил на должност и оште ги убил своите соседи. Значи тоа се неспоредливи тоа се неспоредливи работи. Пред 3 месеци во нашата емисија во центар која се емитуваше некаде околу 20 декември ние проценувавме дека меѓуетничките односи се толку кревки што само една тепачка може да ги донеси до работ на одреден меѓуетнички поширок инцидент. Дали тоа би можело да предизвика нов конфликт во Македонија денес е многу тешко да се каже, но дека работите не одат во вистински правец, тоа е веќе очигледно од авион. Али Ахмети летос имаше на изјава која беше многу тврда во однос на решавањето на статусот на Косово. И рече секој што ќе помисли дека таму може се менуваат граници, дека може да има северно Косово и така натаму се лажи и дека на тоа ќе биде одговорено, отприлика да парафразирам. Пред месец и пол ден имаше повторна многу груба изјава во исти вокабулар за Македонија, кај што имаше речено дека тој не може да гарантира. Тој не може да гарантира ако Македонија не влезе во НАТО и во Европската унија. Знаете што, и без Алија Ахмети јас ја делам истата теза, затоа што и за неа сум зборувал многу одавна. Тоа што ви го кажавте дека го изјавил Ахмети, практично тоа зборува реалноста која и без Ахмети ние треба да ја знаеме дека е така. Пред две недели се договорија србите и косоварите околу тоа условно или формално или неформално признавање на Косово со фуснота. Сите очекуваа дека притисокот врз Македонија после тоа договарање помеѓу Белград и Приштина ќе биде се поголем. Северно Косово е тлеачко жариште. Во Косово се јавуваат група на пратеници кои бара спојување на Косово со Република Албанија. Дали притисокот поред тој договор помеѓу Белград и Приштина може се префрли денес на Скопје? Значи, промена на границите во Балканот има катастрофални последици за сите држави.
Има ли опасност за тоа? Има ли опасност? Косово, доколку преовладат ставовите дека треба да се подели еден дел да се спои со Србија, тогаш мислам дека ќе се радикализираат состојбите и тие ќе барат компензација. Тоа порано јас уште во неколку колумни во дневник го актуализирав како прашање дека поделбата на Косово директно ќе го загрози територијалната интегритет на Република Македонија. Тие направи референдум пред еден месец или месец и половина, кај шо барат да не биде Северно Косово составен дел на Косово. За сега, меѓународната заедница, посебно битните фактори, НАТО, Европската унија, Соединетите Американски држави, не подржуваат подела на Косово. Од друга страна, косоварите велат, ако е тоа така, тогаш ние сакаме да се споиме со Албанија и да биде на 100-годишнината на Презеранската лига. Албанија и НАТО му присутна. Повремено таа се промовира, се подгрева за да остане, да биде жива таа идеја. Така да, без разлика на презателно на албанската влада, што тврди дека таа е глупост, таквите идеи и промоција на таквите идеи, сепак таа идеја е вителна, присутна и повремено не подсетуваат на таа идеја. Повеќе од 10 години Александар Тиенич, генерално директор на Српската радиотелевизија, еден од неколкуте клучни играчи кои го креираат српското обшествено јавно мислење. Според Тиенич, после признавањето на Косово со фуснота од страна на Србија, шансите на Македонија се многу мали, а ако тоа има мало количество на пари, веројатно тие пари повеќе ќе ги стави на албанските интереси на Балканот. Во што е проблемот, почитувани гледачи? Проблемот е во тоа што Македонија останува заедно со Босна и Херцеговина, единствена земја на Балканот кој не наоѓа начин и фундамент како да ги решава тие свои проблеми. Сега Кочо Данај, на пример, кој е еден од главните идеолози во Албанија и во Тирана, класично е заговара таа теза за обединување на албанските земји. И ако гледаме тоа што случуваше со јужнословенските народи, направење на Југославија, па растурање на Југославија, може би тој процес неминовно ќе дојде ке самите албанци. Балкански народи по обичају упадају у најгору за себе варијанту. И ми сме упали у најгору варијанту за себе. Македонија е у бестежинском стању, као космонаути. Значи, нити лево, нити десно, затворени у свој брод. Велики не могу да дозволе буре барута на Балкану, а не могу ни Македонију да приме у Европску унију и по тој теорији не бих се изненадио да Албанија пре свих уђе у Европску унију под условом да обеќа да ће држати своје албанце у Македонији, своје албанце на Косову у стању мира. Па тоа Сали Бериши го ветува на некој начин? Па, мислам да су албанци највише профитирали, ако су Срби највеќи губитници. Албанци су највеќи добитници свих догађаја на Балкану. Македонци су имали велики промет, али никакву зараду. У сваком случају на дужу стазу ставио бих неки динар на албанску карту. Во овој котел на зоврени меѓуетнички страсти, албанските политички партии или дуи одбират имените на 4 скопски училишта во општина Чаир да ги сменат со албански имени. Дали на тој начин албанскиот дел од владината коалиција свесно сака да ги заостри политичките односи во Република Македонија до ниво на нова владина криза? Спомнеш Шајтански, ве сардиса албанците како што пите гули турците на Мечкин камен го сардиса? Зашо ме сардиса? Па еве со ова проблематика со промена на училиштата. Министрот, значи, го поништи вашето решение. На некој начин, вие сте оставени како фрлени во море да се борите сам против една цела структура на дуј во власта. Види, јас за Македонија ќе се борам секогаш и секаде. За македонската кауза, тоа не го крием, тоа сите го знаат. Значи, вие последен комит останавте во владата? Не можам да коментирам кој што е и што останал. Меѓутоа, јас само законски ја спроведувам постапката. Ми тие хашките случаи им ги амнестира, незаконски што се вели, или Уставниот суд се уште се нема произнесено по тоа прашање, вие за школите им правите проблеми. Ние, наша должност е како инспекторат за локална самоуправа да ја оценуваме уставност и законитоста на прописите што ги носат општините. Општина Чаир донесе 4 одлуки кои што се спротивни на уставот и законите во Република Македонија. И добро, има ли поголема мизерија, господин Шектански? Значи, најпатриотската влада, нели, во македонската историја, да дозволи на таков мизерен
način. A zašto da dozvoli? Pa dozvoli. Ako to vi nego napravite, znači, беше дозволено то помина четирите училишта ги има сменето своите имиња. Па помина на Советот на општина Чај. Советот на општина Чај, значи има мнозинство. Значи, Демократската унија за интеграција. Министерот кој тоа го поништува, ја поништува вашата одлука, нели? Како второстепена комисија исто избран од владата на Република Македонија согласно на ВМРО-ДПМН. Значи, за тие имиња на училиштата се збори со месеци наназад и никој не реагираше на политичко ниво. А, значи вака, одлуките што одлуката што ја донел министерот ја донел лично по своите законски овластувања што има по законот за локална самоуправа. Добро, колку време се збори за тие училишта? 4 месеци наназад. Значи кога се донесе одлуката, јас како директор на инспекторатот веднаш реагирав, така ли беше? И сега тоа се прави во моменти кога точно се зоврива ситуацијата, кога некој да му одговара дополнително да биде и со училиштата зоврено, сослушам дека и во Дебар нешто ќе се случи, дека и мињата на Скопските улици ќе се менуваат во Албански така натаму и така натаму, што значи дека некој како од позади со некоја скриена рака да ги влече тие конци. Очигледно е дека тоа така се прави во Македонија, значи на таа замислена линија од Куманово до Струга десно од автопатот. Веќе подолго време се прават такви тензии, таква цесија, пресија врз македонците. Еден вид етничко чистење. Тоа да сите го знаеме и тоа нема што да се крие. Значи. Не де Боже како да се разграничуваме. Така нешто. Зошто Дуј ја пикаше постојано главата во песок? 2, 3, 4 година назад сите ова го кажува. Сите веле дека овие тенденции кои се случуваат во политичкиот дел на живеачката во Република Македонија, кај што реално Дуј и ВМРО се сакат, кој ги делат тендерите, но и кога тоа го прават толку длабоко меѓу себе се мрзе, толку длабоко меѓу себе се поделени, што се вели, дека ова не може да оди на добро. И целата ова работа која ни ја предедувавме 3-4 или 5 година назад, дека ова е толку кревко, дека ниту еден економски резултат, ниту една странска инвестиција не може да ви покрие тоа што ви се гледа доле на терен, дека Македонија под двата клучни шавови се дели, дека нема да оди на добро. Дуј тоа одбра да го премолчи. Видете, јас мислам дека Груевски одлучил сите овие джепови етнички мешани средини кај што е можно да се очистат. Тоа е јасно. Што мислите? Мислам под ова. Дека Груевски на некој начин, дали свесно или несвесно, го реализира оној проектот на Македонската академија. За размена на тие? Може би не размена, али тиха поделба на гранични, со тачни етнички граници на Македонија. Тие тези кои сега се пласира дека сите мултиетнички држави не покажале знаци на сериозен видете, развој. Јас сум така бил секогаш за мултиетничкиот концепт, но јас денес тврдам дека Македонија не е нива кај што расте таа билка. Знаете, се вадат изјавите на Меркел, па се вадат изјавите на Камерон. Значи се чека било кој странски фактор дека да каже дека умре Македонија 20 години зборуваме за мултиетнички концепт, а ни се случува спротивното. Никогаш не сме живееле паралелно, повеќе од што сега. По-отделени, по-развојни него сега. И што повеќе ние зборуваме за интеграции европски, не знам какви, што повеќе Дуј сака да не увнесе во НАТО, Дуј заборава нешто многу елементарно. НАТО не ти ги решава проблемите внатре. Пазете, Грчка и Турција се во НАТО со 30-тина години, 40 години. Но сите етнички проблеми внатре ги имат се уште. Не ти ги решават тие проблеми НАТО. И тука само го залажуваат народот. Ние и утре да бидеме членка на НАТО, повторно ќе се тепаме по автобусите ако водиме ваква политика. Некарат на крајчата, господине Ким, велат дека двете победнички партии, ке македонците и албанците, треба да формират влада да ги артикулират желбите на граѓаните на Република Македонија. Ако желбите на граѓаните се да биде една мултикултурна Македонија, Македонија како една заедница живеачка на македонскиот народ и останатите граѓани, народности и народи кои живеат во Македонија, и ако двете партии се во таа влада, а ние сме поделени многу повеќе него што сме биле пред 5, 10 или 15 години, тогаш каква политика спроведуваат тие две партии? Знаете која е политиката? Е многу едноставна. Јас можам да тврдам дека луѓето од Дуи немаат поразлично мислење од мене во однос на ВМРО. Но знаете што нив ги разликува? Тоа што по секоја цена сака да дојде до власт. Истото важи и за македонските политички партии. Дозволете ми да ви го извлечам заклучокот. Што е заклучокот? Во Македонија партиите се борат за власт, не за држава. Нив ги интересира само власта, значи личната корист.
Za njih ne postoji državata. I zato vi imate građani koji se sopstvenost na vladata, a ne na državata. Tije ne se državotvorni narodi, tuku se vladini narodi, na partijite. Zato ovo Makedonija se sluči najužasno to. Ne se privatizira samo imot od države, se privatizira i narodot. I imate narod koji što pripadja na ova partija, na druga ta partija. Imate albanski narod što pripadja na albanskite partije, ne na državata, ne na institucijite. Imate makedonski narod što pripadja na makedonskite partije. I od tuka politikata je shvatena kao sportski nadprevar, kao futbalski nadprevar, koji komu će dade poveće golovi. I tuka normalno, albancite primat poveće golovi zato što ima takvi političari. Скопје денес личи по малку или многу на Белград од пред 10 години, кој беше центар на тој балкански криминалитет, тука сконцентриран на едно место. Всушност, во Македонија денес, на јавна сцена е тој конфликт помеѓу тие структури кои сака да влеземе во НАТО и Европската унија и тие структури кои од некои криминални причини сака да држат Македонија надвор од овие институции. Што ќе се случува со Северно Косово? И постои стравување во Македонија дека ако се отвори таа пандорина кутија на Северно Косово, дека Македонија ќе биде следната. Да вас питам нешто, како мислите да затворите ту пандорину кутија? Ја луѓе стално питам, како мисле да таа пандорина кутија обстане? Како вие гледате на тоа? Па не гледам обшто, ова е само питање кој да имате буре со 100 рупа и ставили сте свуда чепове. Колку ќе да држи? Не знам. Што со Македонија ќе се случи? Па со Македонијом ти она ќе бити прва на удару. Зашто? Због огромна криза која сад надолази у економска. Не, која надолази у Грчкој. Де ќе многи луѓе од оздо бежати према вама. Зашто? Ваш систем е пропуштлив да перу новац, да се сакрију, да побегну. Значи сви криминалци из Грчке кои иоле имају пара бежаќи у Македонија. Односно вама према Србија. Тоа ќе исто и бугари кога криза удари. Тоа ќе исто и албанци кои су веќе дошли. Тоа ќе исто и Срби. Па сте ви онда резервуар, што е некад био Београд, сад е то Скопје. Колку се оправдани тие стравувања дека во Македонија може да се повтори 2001 година и колку со овие серија на меѓуетнички инциденти Македонија се наоѓа на работ на нов воен конфликт? Полицајец убива двајца албанци. Вие не се осмелувате да соберете храбро за барате оставка на Гордана Еколовска. Оставка како морален чин... Пушто ќе браните у парламент? Не. Оставка како морален акт е индивидуален акт. Па дури во вино дека сте правиле фалсификат... И не може да се бара... Дури во вино дека сте правиле фалсификат на попис. Мислам дека е нелогично. Значи ве множат со нула, а вие велите не, знаете, ние сме сериозна партија која ги согледува процесите во државата. Мислам дека погрешен ви е пристапот дека дуи ја оценувате, дуи ја гледате низ перспективата на друга политичка партија, односно на ВМРО. Јас пак ќе кажам, ДУИ е автономна политичка партија која што легитимно ги представува албанците во влада. Независно, мене не ми е битно дали што мислат албанците за председател на друга политичка партија, дали е тоа премиерот или не. Мене ми е битно дека албанците имаат доверба во Али Ахмети, имаат доверба во ДУИ во последните 10 години и гласаат со апсолутно мнозинство да ги представи во владата. И ние тоа го правиме. Независно кој е ставот према други политички партии кои што е во владата. И тоа ви е доволно. Тоа што Македонија... Ние ја спроведуваме програмата која што ја сме добили како мандатот... Тоа што Македонија изолирана држава, тоа вас не ви е важно. Тоа што начело на тие ресори кај што Македонија се прави изолирана држава, има представници на ДУИ, и тоа вас не ви е важно. Значи тоа што ви убива двајца албанци во Гостивар, и тоа не ви е важно. Вас ви е важно дека Али Ахмети... победува 10 години, па и 20 да победува. Значи 20 позицијата на албанците никогаш не била помизерна во Република Македонија отколку во мандат на ДУИ. Не, точно, правно политичкиот статус на албанците во Македонија е драстично различен од пред 2001. Ги продадовте интересите на албанците за амнистија на 4-5 или 6 хашки случаи, што не е добро. Не, точно, значи ние сме концентрирани во спроведување на рамковниот договор и придобивките од него. Меѓутоа и во делот на интеграција на земјата во НАТО и Европската унија кои што се клучни приоритети на партијата, меѓутоа едно треба да се сфати. Интеграцијата на државата во НАТО не е само обврска на ДУИ, туку на сите политички партии дали е во владата или во опозицијата. Ние го правиме максимумот. Ние сме во влада, пак ќе кажам заради тоа што албанците не избрале, и во таа влада правиме максимално секој ден со сите наши капацитети и можности да ја приближиме земјата, да најдеме начин да го решиме спорот. Меѓутоа, таа обврска, оваа држава не е само на ДУИ.
е на сите нас. Кога ги гледам овие работи, господин Ким, имам чувство дека вие може да бидете поеке тепани од колку што предпоставувавте вие, или од колку што предпоставав јас дека може да бидете тепани. Па ви имате капацитет да бидете тепани многу, а на тоа да дадете еден сериозен призвук дека состојбата е под контрола, лоцирани се виновниците, како може полиција да лоцира виновници, а не ги обсидам. Дека Груевски не може да тепа толку многу колку што може да издржи Али Ахмети, али на наш грб. Секогаш ќе има сочувство, ќе има смирување, но ние постојано одиме по патот на насилството. Јас би ги прифатил таквите објаснувања, дека институциите ги држат под контрола. Но јас гледам дека секој ден оди полошо, не оди кон подобро. Почна со енциклопедија, со извици низ стадиони, со палења знамиња, со тепачки. Јас знам дека нечии деца до вчера беа во шок соба. И ова се случува во, и се случува на таква сериозна партија, која што знае што прави. Е па јас мислам дека ако може на една земја да и се случи нешто поозбилно од ова, за да озбилно политичарите да размислат што, кај ја водат ова земја, тоа ја не знам што треба. Поздумно од ова е само војната. Оти и за војни услови, во текот на една недела, две жртви и 15 ранети е многу. А не за демократска земја, која што тврди дека се гради. Ние војна некаде 3-4 месеци со околу 150 жртви на двете страни. Па ми велам. И во војни услови е вест. Две жртви и 15 ранети. Пред нешто повеќе од 2 години направивме една емисија по читање гледачи, во која емисија ги споредувавме политиките на Анте Маркович и политиките на Никола Груевски со одредена теза. Дали двајцата политичари кои дојдоа на чело на Југославија или на чело на Македонија како клучни економски реформатори, на крајот ги баталијат економски реформи и пред своите очи гледа како политичките проблеми ги рушат нивните програми и ги рушат нивните држави. Не бече ти дали ова време на Никола Груевски на економски, политички и верски план помалку, може би налико на времето на Анте Маркович 89-90 година во поранешна СФР Југославија? Го очекувавме и Марковиќ како и го промовиравме како голем економски реформатор. И му се распадна Југославија на крајот. Не би посакувал тоа да му се случи на Македонија, но вака како што тера. Господине Кимовски, на Анте Маркович му се растори СФР Југославија. Што ќе направи Никола Груевски според вас со Македонија, двајца да почне како големи економски реформатори? Па, искрен да бидам, јас и пишував за тоа. Анте Маркович имаше програм кој што го прифативме сите, влезе со таков осмех во Сојузното собрание, а на крај доживеа да после 2 години му се распадне државата. Груевски исто имаше наводно силен економски програм, ветувајќи вработувања, странски инвестиции и подобар живот на граѓаните. Меѓутоа, како тргнал, се плашам дека ќе му се случи слична состојба како што му се случи на Анте Маркович. Осумдесет одсто од албанците во Република Македонија смета дека државата се движи во погрешна насока. 83% од албанците во Република Македонија немаат симпатија за политиката на Никола Груевски. Тоа се страшни бројки, почитувани гледачи. Би бил многу разочаран, навистина бил многу разочаран, ако после сите овие меѓуетнички конфликти се зголеми бројот на македонците и бројот на албанците кои смета дека македонците и албанците не можат повеќе да живеат заедно. Тоа навистина било поразително, почитувани гледачи, 10 години после 2001 година нашите тенденции да се движат до тој правец. Гледате, сме некој Штански, ние веќе имаме една класична спроведување на тоа српско сценарио. Ко србите и косоварите се договарат за Косово, точно имаме едно прелевање во Македонија. Овие инциденти што се случуваат, тоа апсолутно личи на рацете на одредени служби или на одредени луѓе кои не ја сакат Република Македонија што се случува. Јас како претседател на ТМРО, значи во неколку наврати го имам посочено тоа сценарио како опасно. Значи таа шема за поделба на Косово и поделба на Македонија. И точно значи се врши прелевање на кризата тука. Значи, не поминаа 2 недели од тоа, нели, признавање со фуснота помеѓу Белград и Приштина, одредени немири кои само прогласување, или како се нарекува таа организација на Албен Куртија прави на Косово, има одредена критика до албанските политички партии од страна на господинот Курти пред 3 или пред 4 дена, дека тие не се грижат за албанските интереси, туку за своите фотели, повикувајќи на нивно обединување,
и доаѓа до сите овие инциденти, теплачки по школи, бодење со ножеви, убиства на, на луѓе, палење на цркви, така натаму и така. Значи, на некој начин, како некој свесно доди... И јас така го сваќам, значи, и мислам дека, дека ова сценарио со, со училиштата е токму, токму иницирано за овој период. Ова сега што го кажавте. Тоа може пред два месеци да биде во помирна ситуација, со одбра да биде направено токму сега. Ама може, може, може значи да биде направено и последна година, може и пред пет години да биде направено. Значи некој одбрал сега. Начинот, начинот на постапката, значи не зборуваме за имењата, ние, ние како инспекторат немаме надлежност за имењата. Значи им се покаже на македонците ве нема што да барате во места кај што албанците се мнозинство. Така, јас така го сваќам тоа. Значи меѓутоа меѓуто имат направено пропуст во постапката. Ставите ли вие подпис на тоа? На Бобс, што да ставам подпис? На новија промени на училишта? Никогаш. Господине Бр, па вие и кога делите тендери кој браке, вие се мрзите со ВМРО да помане. И тоа да, по вертикала кога се спушти надоле, па Македонија и ова што денес се случува, всушно се личи на политиката на ДУИ и на ВМРО да помане. Ние живееме паралелно. Тамо кај што се допираме, тамо се тепаме и се караме. И тако фаманет, и таква една порака, и таква една држава, веќе ставите на следните генерации. Мислам дека, мислам дека е многу проблематична ова позиција на ДУИ, морам да ја признам. Пак, пак ги гледате партиски работите. Ама мислам дека ова не е проблем јас ви читам, ДУИ, јас ви читам анкети. 83% од албанците велат негативно за Никола Груевски. 80% од албанците велат Македонија се движи во погрешна насока. Па дуе на тој владин брод или надвор од тој владин брод? Па вие не сте на споредни чамци на тој владин брод. Вие сте на истиот тој брод, да, кај што 80% од албанците велат дека Македонија се движи во погрешна насока. Не може да бегате од тоа. Албанците знаат дека ДУИ прави максимум со, со сите свои капацитети. Па добро, не сте да помислите дека може не да ги приближи. Повеќе. Ако правите максимум и ништо не успевате да решите, тоа штрнате се може да го други. Гласачите, тоа гласачите го, го, го ценат и тие сметаат дека ние имаме капацитет тоа да го правиме и затоа ние даваат довербата. А се друго е дел од нечија политичка агенда која што смета дека ДУИ треба да игра некоја улога за да се дестабилизира политичката сцена во Македонија. А вие ја стабилизирате. Па има, ДУИ, па има, ДУИ па има е најстабилизирачки гасни комори за, за шиптарите, па има, не знам, шарање на џами, па има палење на цркви, па има убиства во, во гостел, па има тепање по автобусите. Значи, епте някој ја стабилизиравте Македонија. Немојте толку да ја стабилизирате, може ки ни биде по-добро. Ние сме вознемирани од последниот циклус на настани. Ами шо ние корисиваме тоа што сте вие вознемирани? Значи, вознемирани сме и сметаме дека тоа може да влие на стабилноста на државата. Останете со нас и по рекламите, опроследете финалето на нашата вечерашна емисија. Кога толку многу ги сакаме, Бекутан, 30 години љубов и грижа за нашите малечки. Од сега во ново пакување. Ало, душо, доаѓам со шефот, подготви нешто. Дец, веднаш се враќам. Повелите комшивке. Се врзам, ми доаѓа важен гост. Не паничете комшивки, имаме се. Јас знам дека секогаш можам да се потпрам на вас. И тоа со целосна доверба. Јас повеќе би сакал чаша мел. Повелете, комшија. Секоја генерација го заслужува својот Јарис. Новиот Јарис од Тојота. Дали ове меѓуетнички инциденти помеѓу македонците и албанците кои траат веќе неколку месеци или кои можеби може да влечат корени од тоа што случуваше ланската година на Калето, може да се претворат во одреден верски конфликт и на чело на тој верски конфликт да застане некој нов верски водач во Република Македонија? Мислите дека во една сегашна политичка ситуација, која се случат серија на потези, не знам, Вевчани, не знам, Гостивар и така натаму и така, Струга, кога очигледно дека политичките партии во албанскиот дел, па дори и во бошњачкиот и во торвешкиот дел, не се адекватни, не се доволно силни да ги артикулират тие незадоволства кај населението муслиманско во рамки на Република Македонија,
Дали тоа не е доволен простор? Политичките партии со тек на време да бидат трнати во аут и тој религиозен аспект, исламски аспект да дојде на сцена и тој да биде таа иницијална каписта која може да направи проблеми во рамки на Република Македонија. Па не би рекол, зашто пак ќе наведам тоа што го кажав во почеток, дека не, ја нема доволно таа религиозна субстанца тоа да го, да го, да го произведе. Друга клучна многу работа е што ИВЗ значи не е доста функционална. Надвор, надвор, да, да, надвор, надвор, само улицата да, да го бара тоа, не да, ИВЗ, не надвор, улицата да го да, бара. Надвор од ИВЗ би можело само ако се најде значи некој, некој лидер кој добро политички би, го, би ги артикулира заедничките проблеми кои ги имат. Муслиманите го бара тој лидер. Па не само муслиманите, јас... 20.000 други пред 10 дена имаше во гостивар. Тоа да, не е мала бројка. Јас чувствувам дека тоа го барат и македонците во, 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 во некоја смисла. Значи, ако има некој кој би ги артикулира тие секојдневните проблеми, заеднички што се за сите граѓани на Македонија, мислам дека во ова време и во овие моменти со ваква опозиција и со ваква позиција би можел некој многу ршум да прави на политички план за многу кратко кратко време. Не знам дали таков Алан Форд се појавил во, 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 во Македонија, дали спие, дали седи на компјутер, но мислам дека во ова време кога има толку значи, политичко одалечување на, на, на елитите од, од, од населението, чинам дека тоа е голем, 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 голема подлога за, за, за такво нешто. Денес на маса се става една многу проблематична теза или проблематична теза за мене дека Македонија треба да прави колку може повеќе проблеми и инциденти и на тој начин да ги принуди американците и НАТО на самитот на НАТО во Чикаго да ја примат во редовно членство. До каде ќе оди целата работа? Овие инциденти веќе траат 1, 2, 3 месеци, значи некаде почнуваат и вевчени, предвевчени, спортските надпревари, така натаму и така натаму. Веќе се оди на цркви, веќе се оди на џами, тепачки по улици, се наметнува тој страх или таа психоза на страх децата да не се пуштат во автобуси. Значи тоа не е добар амбиент за решавање на некои крупни проблеми во Република Македонија. Тоа се случува некаде на 2 или 3 месеци пред самитот на НАТО, па дури има глупи тези дека колку ние повеќе покажуваме дека можеме да се тепаме доле во Македонија, толку повеќе. Дека тие ќе се загрижат и ќе речат дојдете. И ќе не речат дојдете. Дојдете побрзо. Тоа е глуп. Тоа е глуп. До каде ќе оди целата тоа работа? Знаете до каде ќе оди? Дури утре да престанат тепачките, јас мислам дека Македонија е држава која што ќе опстои, но никош нема да ја биде држава. Никош не многу ви тврда тезата, морам да приведам. Па видете, за жал, јас не изнесувам желби. Мислите би биле како некои инвалиди држави по таа некоја линија Босна, Косово? Ние ќе бидеме двостандардна држава. Двостандардна држава. Или помалку и ќе бидеме на Балканот, пазете, се создава две врсти држави. Едни кои што се консолидирани и се консолидират, и едни кои што делуваат како привремени држави. Таква е Босна, таква е Македонија. Зошто? Затоа што овие држави не покажаа внатрешен капацитет дека дури и тоа што се договарат меѓу себе може да го реализират, а не тоа што им го наметнува некој од надвор. Јас затоа тврдам дека Македонија час по брзу треба, треба да се соочи со својата реалност, дека предалеку отиде со овие националистички политики кои што се прикриваат. Ситно националистичко, да, ситно, ке степа дете, ке шара джамија, ке запала црква. Нешто да ви кажам, од сите споменици што Груевски ги изгради, секој што има очи да гледа и што може, има свест да препознае, највисок е споменикот на меѓуетничките поделби. Тој дури ако погледнете, вие и поставува некои чудни граници и во Скопје, гради зидови, гради тачно докаде, и ако ги следите дури и овие големите знаменја на Македонија, ни Западна Македонија ги имате само кај полициските станици. Значи не може баш било каде да ги поставите. Така да, вие треба да сте слеп, треба да сте нелогичен, треба да сте надпросечно глуп, да не видите дека само еден споменик и се Груевски во текот на своето владење изради на Македонија. Меѓуетничката нетолерантност. И тука нормално свој удел има и ДУИ. И тоа голем удел. От и ДУИ свесно влезе во владина коалиција, која што колку и да се промени, колку и што да се демократизира, не може да се спаси од тоа генетското, антиалбанското, што го има во својата срж. Па таа партија настана врз база на антиалбанството.
После секој протест на албанците денес во Македонија, јас ви гарантирам, Груевски станува се популарен кај македонците. Но со тоа, од двете страни, расте процентот на тие што мислат ние заедно не можеме држава да изградиме. И од тука мојот заклучок. Македонија ќе обстане као држава, но нема да ја биде држава, нема да ја биде таа држава што сите мислевме дека може да изгради. Погледнете ги рекламите, се враќаме за една минута да одјавиме нашата вечерашна емисија. Стариот добар проколин од сега во ново пластично шишенце и во нова модерна амбалажа. Ви ги представуваме и новите проколин вештачки солзи за хигиена на очите, кои овозможуваат чувство на комфор. Заедно со проколин, раствор за чистење, подмачкување и за дезинфекција на вашите контактни леки. Проколин, линија за комплетна нега на очите. Ало, душо, доаѓам со шефот, подготвинеш. Дец, веднаш се враќам. Повелете комшивке. Се брзам, ми доја важен гост. Не паничете комшивки, имаме се. Јас знам дека секогаш можам да се потпрам на вас. И тоа со целосна доверба. Јас повеќе би сакал чаша мел. Повелете комшија. Колку начини за искаштување можете да замислите? Ви го представуваме Бронлес, ефикасен при продуктивна кашлица. Бронлес го олеснува искашлувањето и дишењето. Секоја генерација го заслужува својот Јарис. Новиот Јарис од Тојота. Ова беше емисијата во Центар, јас сум Васко Евтов. Ние се гледаме идниот понеделник во истото ова време. Пријатно вечер, Македонијо, каде и да си. Тогаш ние сакаме да се споиме со Албанија и да биде на 100 годишнината на Призранската лига. Албанија и натаму присутна. Повремено таа се промовира, се подгрева за да остане, да биде жива таа идеја. Така да, без разлика на презателно на албанската влада, што тврди дека таа е глупост, таквите идеи и промоција на таквите идеи, сепак таа идеја е вителна, присутна и повремено не подсетуваат на таа идеја. Повеќе од 10 години Александар Тиенич, генерални директор на Српската радиотелевизија, еден од неколкуте клучни играчи кои го креираат српското општествено јавно мислење. Според Тиенич, после признавањето на Косово со фусното од страна на Србија, шансите на Македонија се многу мали, а ако тој има мало количество на пари, веројатно тие пари повеќе ќе ги стави на албанските интереси на Балканот. Во што е проблемот, почитувани гледачи? Проблемот е во тоа што Македонија останува заедно со Босна и Херцеговина, единствена земја на Балканот која не наоѓа начин и фундамент како да ги решава тие свои проблеми. Сега Кочо Данај, на пример, кој е еден од главните идеолози во Албанија и во Тирана, класично е заговара таа теза за обединување на албанските земји, иако гледаме тоа што случуваше со јужнословенските народи, направење на Југославија, па растурање на Југославија, можеби тој процес неминовно ќе доаѓа ке самите албанци. Балкански народи по обичај упадају у најгору за себе варијанту. И ми сме упали у најгору варијанту за себе. Македонија е у бестежинском стању, као космонаути. Значи, нити лево, нити десно, затворени у свој брод, велики не могу да дозволе буре барута на Балкану. А не могу ни Македонију да приме у Европску унију и по тој теорији не бих се изненадио да Албанија пре свих уђе у Европску унију под условом да обеќа да ће држати своје албанце у Македонији и своје албанце на Косову у стању мира. Па тоа Сали Бериши го ветува на некој начин?
Pa, mislim da su Albanci najviše profitirali, ako su Srbi najveći gubitnici. Albanci su najveći dobitnici svih događaja na Balkanu. Makedonci su imali veliki promet, ali nikakvu zaradu. U svakom slučaju, na dužu stazu stavio bih neki dinar na albansku kartu. Во овој котел на зоврени меѓуетнички страсти, албанските политички партии или дуја одбират имињата на 4 скопски училишта во општина Чаир да ги сменат со албански имиња. Дали на тој начин албанскиот дел од владината коалиција свесно сака да ги заостри политичките односи во Република Македонија до ниво на нова владина криза? Спомнеш Шајтански, ве сардиса албанците како што пите гули турците на Мечкин камен го сардиса? Зашо ме сардиса? Па еве со ова проблематика со промена на училиштата. Министрот, значи, го поништи вашето решение на некој начин. Вие сте оставени како фрлени во море да се борите сам против една цела структура на дојба власта. Види, јас за Македонија ќе се борам секогаш и секаде. За македонската кауза, тоа не го кријам, тоа сите го знаат. Значи, вие последен комит останавте во владата? Не, не можам да коментирам кој што е и што останал. Меѓутоа, ја само законски ја спроведувам постапката. Ми тие хашките случаи ги амнестира. Незаконски што се вели, или Уставниот суд се уште се нема произнесено по тоа прашање, вие за школите им правите проблеми. А ние наша должност е како инспекторат за локална самоуправа да ја оценуваме уставност и законитоста на прописите што ги носат општините. Општина Чаир донесе 4 одлуки кои што се спротивни на уставот и законите во Република Македонија. И добро, има ли поголема мизерија, господине Шектански? Значи, најпатриотската влада, нели, во македонската историја, да дозволи на таков мизерен начин... А зашто да дозволи? Па дозволи. Ако тоа вие не го направивте, значи, беше дозволено тоа. Помина 4 училишта, ги има смените своите имиња. Па помина на Советот на Обштина Чаир. Советот на Обштина Чаир, значи има мнозинство... Значи, Демократската унија за интеграција. Министерот кој тоа го поништо, ја поништоа вашата одлука, нели, како второстепена комисија, исто избран од владата на Република Македонија, согласува на ВМРО-ДПМН. Значи, за тие имиња на училиштата се збори со месеци наназад и никој не реагираше на политичко ниво. А, значи, вака, одлуките што одлуката што ја донел министерот, ја донел лично по своите законски овластувања што има по законот за локална самоуправа. Добро, колку време се збори за тие училишта? 4 месеци наназад. Значи, кога се донесе одлуката, јас како директор на инспекторатот веднаш реагирав, така ли беше? И сега тоа се прави во моменти кога точно се зоврива ситуацијата. Кога некој да му одговара дополнително да биде и со училиштата зоврено, се слушам дека и во Дебар нешто ќе се случува, дека и имињата на скопските улици ќе се менуваат во албански така натаму и така натаму, што значи дека некој како од позади со некоја скриена рака да ги влече тие конци. Очигледно е дека тоа така се прави во Македонија, значи на таа замислена линија од Куманово до Струга десно од автопатот, веќе подолго време се прават такви тензии, таква цесија, пресија врз македонците. Еден вид етничко чистење, тоа сите го знаеме и тоа нема што да се крие, значи. Не бе Боже како да се разграничуваме. Така нешто. Зошто дуи? Ја пикаше постојано главата во песок. 2, 3, 4 години назад сите ова го кажува. Сите веле дека овие тенденции кои се случуваат во политичкиот дел на живеачката во Република Македонија, кај што реално дуи ВМРО се сакат кој ги делат тендерите, но и кога тоа го прават толку длабоко меѓу себе се мрзе, толку длабоко меѓу себе се поделени, што се вели дека ова не може да оди на добро и целата ова работа која ние ја предедувавме 3, 4 или 5 година назад дека ова е толку кревко, дека ниту еден економски резултат, ниту една странска инвестиција не може да ви покрие тоа што ви се гледа доле на терен, дека Македонија под двата клучни шавови се дели, дека нема дојде на добро. Дујот тоа одбра да го премолчи. Видете, јас мислам дека Груевски одлучил сите овие джепови етнички мешани средини кај што е можно да се очисти. Тоа е јасно. Што мислите? Мислам под ова. Дека Груевски на некој начин, дали свесно или несвесно, го реализира оној проектот на Македонската академија. За размена на дели? Може би не размена, али тиха поделба на гранични, со тачни етнички граници на Македонија. Тие тези кои сега се пласира дека сите мултиетнички држави не покажале знаци на сериозен видете, развој. Видете, јас сум бил секојаш за мултиетничкиот концепт, но јас денес тврдам дека Македонија не е нива кај што расте таа билка.
Znate, se vadat izjavite na Merkel, pa se vadat izjavite na Cameron. Znači, se čeka, se čeka fakt, bilo koji stranski faktor da kaže da umre Makedonija 20 godina izboruvame za multietnički koncept, a ni se slučuje sprotivno to. Niko aš ne sme živele paralelno, poveće od ošto sega. Po odeljeni, po razvojni, nego sega. I što poveće nije zboruvame za integraciji, evropski, ne znam kakvi, što poveće Duji saka da ne uvnese vo NATO, Duji zaborava nešto mnogo elementarno. NATO ne ti gi rešava problemite vnatre. Pazite, Grčka i Turcija se vo NATO so 30-ina godini, 40 godini. Но сите етнички проблеми внатре ги имат се уште. Не ти ги решават тие проблеми НАТО. И тука само го залажуваат народот. Ние и утре да бидеме членка на НАТО, повторно ќе се тепаме по автобусите, ако водиме ваква политика. Некаро на крајшата, господине Ким, велат дека... Добро вечер, јас сум Васко Ефтов, ова мисета во Центар на Алфа Телевизија. Вие сте на вистинското место, почетовни гледачи. Бидејќи во наредните 50 минути и вие и јас имаме право да знаеме вистината. Што во последните 10 дена се случува или и се случува на Македонија? Дуи вели на Македонија и се заканува ливанско сценарио и Скопје да стане Бејрут. Опозицијата вели на Македонија и се заканува можноста да се повтори 2001 година. Власта одговара, некој сака политички да ја дестабилизира Македонија. Останете со нас во наредните 50 минути и може би некои од нашите одговори ќе бидат најблиску до вистината. Дали структурите на ДУИ се во право кога предвидува дека во Македонија може да се повтори либенското сценарио и кога Скопје може да биде претворен во Бејрут? Господине Транат, како параначен министр за внатрешни работи, како ги оценувате тезите дека ако продолжи ескалирањето на оваа ситуација, Скопје лесно може да биде претворен во Бејрут? За сега нема политичка платформа која што ќе биде доминантна, која што ќе ги потикнува граѓаните на дестабилизација, на меѓуетнички конфликти. Тоа е добро, бидејќи доколку има таква платформа, може да мобилизира луѓе, може да активира екстремни групи, групации кои што се присутни во Република Македонија и да доведе до меѓуетнички судри. Што ќе има платформа, господине Трајанов, кога тие што ја пишува платформата 2001 година се сега у власта? Тие не треба да прават политичка платформа, имат институции на власта во свој раце, имат градоначалници, имат политичка партија, имат гласови на албанците. Тие на некој начин исто учествуваат во загревање на страстите. Владината коалиција од македонска страна учествува во загревање на страстите. Мегафоните на власт учествуваат во загревање на страстите. И множат албанците по нула. Тоа не треба да го пренебрегнеме. Генерално, затоа зборам дека генерално во Република Македонија не може да се очекува дестабилизација или настани кои што можат да ја предизвикат да влошат состојбата, да ги влошат меѓуетнички конфликти. Реприза на 2001, например. Или реприза, уште помалку дека може да се претвори Скопје во Бејрут, дека секој ден ќе има вакви настани. Господине Мехмети, никој не смее да ги тепа албанци, освен влада во која се наоѓа Дуј. Па чудно, но изгледа дека и за да бидат тепани албанците, најлесно е кога имаш инфериорен коалиционен партнер. И како инфериорен, гледате колку сериозно звучи Алехмети, или завчера, или преди 4 дена на председателството. Посебно се симпатични неговите изјави да не се политизират и да не им се даде етнички предзнак на овие тепачки, кај што е јасно се толку политизирано и кај што децата се тепат врз база на етничка е основа, не се тепат тие врз база на некои афинитети, не знам, културни или за тоа дали да се влезе во НАТО или да не се влезе, тие се тепат затоа што се албанци и македонци. Добро го каже Али Ахмети, ние сме сериозна партија, ги разгледуваме реалните состојби на теренот и врз база на реалните состојби ќе оцениме како политички делуваме. Знаеш што сака да каже? Па не знам, сарно, сега не би сакал јас да одговорам за тоа што некој мисли оти ми се не прав прифатливи таквите логики, но тоа што јас го гледам е следното. Дека Македонија
тоа е во Бермудскиот триаголник што го и го создаде Груевски. А тој Бермудски триаголник има следните краци: корупција, национал романтизмот и фашизоидноста кон албанците посебно. И сега јас не знам коалиционет партнер како обстоја во овој триаголник, но знам дека тука тоа не Македонија и дека јас лично мислам дека од ова ќе излезе распарчан. Господин Османе, ми се чини дека вие може да зедете поише кеотек од колку што вам мора планира да ве тепа како албанци. Не, ја не мислам дека прво проблемот треба да се гледа како меѓупартиски проблем, бидејќи тоа е повеќе агенда на некој кој што мисли дека треба да се направи конфликт помеѓу политичките партии кои што ја сочинуваат владата. Сметам дека овој проблем е поголем и покомплексен и дека не треба толку тесно партиски да пристапиме, бидејќи нема да можеме да извлечеме реално што е причината и од ако не знаеме реално што е причината, нема да знаеме ни што е лекот. Извинувам. Дали ставот на дуе дека треба победникот кај албанците, победникот кај македонците да коалицира? Да, апсолутно, тоа е воспоставен принцип. Бидејќи тоа треба да биде една стабилна влада која ќе ги артикулира размислувањата на мнозинството на населението. Абсолютно. И ви гледате дека во конкретното функционирање артикулирањето не ви оди од рака, бидејќи имате инциденти, бидејќи вакво незадоволство кај албанците од премиерот на владата, 83% од албанците се незадоволни од Никола Груевски, немало ни во време на Косово од Милошич, немало во времето на ниту една албанска партија во владата на Република Македонија. Таа ваша политика носи до тоа и вие сте соучесник во тој дел на политиката. Видите, ние сме автономна политичка партија со своја програма која што го извлекува легитимитетот од албанците и ги представува албанците во владата. Ми ако сте автономна политичка партија, што барате владена коалиција? Македонците. Значи ние владееме заедно. Ние не сме една коалиција која што прави политика. Туку владееме заедно, представувајќи ги двете поголеми етнички заедници во владата преку тој легитимитет кој што е замен на избори. Како ги представувате тие двете етнички заедници? Кога ќе се качете во 58 автобус, или во 64-ка, или во 46-ка, и кога ќе видите како се тепат македонците и албанците, кои пред 9 месеци гласале за вас или гласале за ВМРО ДПМН, тоа ќе сватите како ги представувате. Повторно, премногу теснопартиски е тој пристап. Јас сметам дека, пак ќе кажам, проблемот е многу покомплексен. Тоа е проблем на обштеството во целина. Начин како обичниот човек пристапува на овој проблем. Како еден човек реагира во социјалните мрежи, кон било кое прашање. Например, имате во социјалните мрежи формирано група за спас на херојот Трифуновски, нели убиецот на двајцата млади во Гостивар. Тука не е проблем на една политичка партија. Тоа е веќе проблем на обштеството. Не Бујар, кога пред 9 месеци специјалец утепа дете во центарот на Скопје, вие се правевте кон невина девојка која ништо не знае, ништо не гледа, и беше важно хашките случаи да бидат амнестирани. Кога ви утепаа двајца во Гостивар, тоа ж викате како го прават херој Трифуновски, па херој го права и Спасов. Такви групи за поддршка на социјалните мрежи имаше за Спасов, но тоа ж не ви интересираше. Тоа ж беа битни тендери, ви беа битни хашки случаи, ви беше битно да добиете министерски места. Нашиот став е конзистентен. Не сме да има селективност при обелоденување на било кои активности кои што имаат насилство. Селективност по однос на етничка или било каква друга припадност. Тоа го бараме и сега во овие настани. Вие имате и пред своите очи гледа како политичките проблеми ги рушат нивните програми и ги рушат нивните држави. Господине Бечети, дали ова време на Никола Груевски на економски, политички и верски план помалку, може би налико на времето на Анте Маркович 89-90 година во поранешна СФРЖ Југославија. Го очекувавме и Марковиќ како и го промовиравме како голем економски реформатор. И му се распадна Југославија на крајот. Не би посакувал тоа да му се случи на Македонија, но вака како што тера. Господин Екимовски, на Анте Маркович му се растори СФРЖ Југославија. Што ќе направи Никола Груевски според вас со Македонија? Двајцата почнаа како големи економски реформатори.
Па искрен да бидам, јас си пишував за тоа. Анте Марковиќ имаше програм кој што го прифативме сите, влезе со таков осмех во сојузното собрание, а на крај доживеа да после две години му се распадне државата. Груевски исто имаше наводно силен економски програм, ветувајќи вработувања, странски инвестиции и подобар живот на граѓаните. Меѓутоа, како тргнал, се плашам дека ќе му се случи слична состојба како што му се случи на Анте Марковиќ. Осумдесет од албанците во Република Македонија смета дека државата се движи во погрешна насока, 83% од албанците во Република Македонија немаат симпатија за политиката на Никола Груевски. Тоа се страшни бројки, почитувани гледачи. Би бил многу разочаран, навистина бил многу разочаран, ако после сите овие меѓуетнички конфликти се зголеми бројот на македонците и бројот на албанците кои сметаат дека македонците и албанците не можат повеќе да живеат заедно. Тоа навистина било поразително, почитувани гледачи, 10 години после 2001 година, нашите тенденции да се движат до тој правец. Гледате, јас ми рекаш Стански, ние веќе имаме една класично спроведување на тоа српско сценарио. Ако србите и косоварите така, се договарат за Косово, точно имаме едно прелевање во Македонија. Овие инциденти што се случуваат, тоа апсолутно личи на рацете на одредени служби или на одредени луѓе кои не ја сакат Република Македонија што се случува. Јас како претседател на ТМРО, значи во неколку наврати го имам посочено тоа сценарио како опасно. Значи таа шема за поделба на Косово и поделба на Македонија. И точно значи се врши прелевање на кризата тука. Значи, не поминаа две недели од тоа, нели, признавање со фуснота помеѓу Белград и Приштина, одредени немири кои само прогласување, или како се нарекува таа организација на Албен Курти ја прави на Косово, има одредена критика до албанските политички партии од страна на господинот Курти пред 3 или пред 4 дена, дека тие не се грижат за албанските интереси, туку за своите фотели, повикувајќи на нивно обединување. И доаѓаат сите овие инциденти, теплачки по школи, бодење со ножеви, убиства на луѓе, палење на цркви, така натаму и така. Значи, на некој начин, како некој свесно доди. И јас така го сваќам, значи, и мислам дека ова сценарио со училиштата е токму иницирано за овој период. Ова сега што го кажавте. Тоа може пред два месеци да биде во помирна ситуација, со одбра да биде направено токму сега. Ама може значи да биде направено и последна година, може и пред 5 години да биде направено. Значи некој одбрал сега. Начинот на постапката, значи не зборуваме за имењата, ние како инспекторат немаме надлежност за имењата. Значи им се покаже на македонците, ве нема што да барате во места кај што албанците се мнозинство. Така, јас така го сваќам тоа. Значи меѓутоа имат направено пропуст во постапката. Знаете ли вие подпис на тоа? На што да ставам подпис? На новија промени на училишта? Никогаш. Смена бр. Па вие и кога делите тендери кој браке, вие се мрзите со ВМРО да помане. И тоа да. По вертикала, кога се спушти надоле, па Македонија и ова што денес се случува, сушно се личи на политиката на ДУИ и на ВМРО да помане. Ние живееме паралелно. Тамо кај што се допираме, тамо се тепаме и се караме. И таков аманет, и таква една порака, и таква една држава, веќе оставите на следните генерации. Мислам дека е многу проблематична ова позиција на ДУИ, морам да ја признам. Пак ги гледате партиски работите. Ама мислам дека ова не е проблем јас ви читам, ДУИ и ВМРО. Јас ви читам анкети. 83% од албанците велат негативно за Никола Груевски. 80% од албанците велат Македонија се движи во погрешна насока. Па дуе на тој владин брод или надвор од тој владин брод? Па вие не сте на споредни чамци на тој владин брод. Вие сте на истиот тој брод, да. Кај што 80% од албанците велат дека Македонија се движи во погрешна насока. Не може да бегат од тоа. Албанците знаат дека ДУИ прави максимум со сите свои капацитети. Па добро, не сте да помислите дека може не да ги приближи. Ако правите максимум и ништо не успевате да решите, тоа штрнате се може некој други. Тоа гласачите го ценат и тие сметаат дека ние имаме капацитет тоа да го правиме и затоа ние даваат довербата. А се друго е дел од нечија политичка агенда која што сметаат дека ДУИ треба да игра некоја улога за да се дестабилизира политичката сцена во Македонија. А вие стабилизирате. Па има веѓање гасни комори за шиптарите, па има, не знам, шарање на џами, па има палење на цркви, па има убиства во гостел, па има тепање по автобусите. Значи, епте някоја стабилизиравте Македонија. Немојте толку да стабилизирате, може ќе ни биде по-добро. Ние сме вознемирани од последниот циклус на настани. Ами шо ние користиме тоа што сте ви вознемирани? Значи, вознемирани сме и сметаме дека тоа може да влие на стабилноста на државата. Останете со нас и по рекламите, опроследете финалето на нашата вечерашна емисија. Well,
кога толку многу ги сакаме. Бекутан. 30 години љубов и грижа за нашите малечки. Од сега во ново пакување. Ало, душо, доаѓам со шефот, подготви нешто. Дец, веднаш се враќам. Повелите комшивке, се врзам, ми доја важен гост. Не паничете, комшивки, имаме се. Јас знам дека секогаш можам да се потпрам на вас. И тоа со целосна доверба. Јас повеќе би сакал чаша мел. Повелете, комшија. Која генерација го заслужува својот Јарис. Новиот Јарис од Тојота. Дали овие меѓуетнички инциденти помеѓу македонците и албанците кои траат веќе неколку месеци или кои може да влечат корени од тоа што се случуваше ланската година на Калето, може да се претворат во одреден верски конфликт и на чело на тој верски конфликт да застане некој нов верски водач во Република Македонија? Мислите дека во една сегашна политичка ситуација, која се случува серија на потези, не знам, Вевчани, не знам, Гостивар и така натаму и така, Струга, кога очигледно дека политичките партии во албанскиот дел, па дори и во бошњачкиот и во торбешкиот дел, не се адекватни, не се доволно силни да ги артикулират тие незадоволства кај населението муслиманско во рамки на Република Македонија, дали тоа не е доволен простор? Политичките партии со тек на време да бидат трнати во аут, и тој религиозен аспект, исламски аспект, да дојде на сцена и тој да биде таа иницијална каписта која може да направи проблем. Го бараме од органите на... Барате ли оставка на министерката за внатрешни работи? Државата. Видете, сметам дека оставката е институционална категорија. Мислам, одговорноста е институционална. Што треба да направи полицијата, за да вие побарате од министерката? Одговорност треба да имаат сите тие кои што имаат, кои што владеат во моментот, односно раководат одредени полицаец, оди 100 метри, взима пиштол, се враќа и убива двајца албанци. Добро. Двајца албанци. Да. И органите, Министерството за внатрешни работи, односно органите на правата, треба да го обелоденат случајот и органите, органите за внатрешни работи, злосторникот да ја добие заслужената казна. Пробаат да го амнестират. Ако гледате медиумите под контрола на вашиот коалиционен партнер, се обидуваат да го амнестират, да го направат жртва на лошите албанци. Мегафоните на власта кои ги стимулира, велат ги множиме албанците по нула. Вие сте дел од таква владена коалиција. Непријатно мислам дека ќе ви стане со тек на време да ги погледните албанците во очи. Вие го терате разговорот во делот зашто Дуј останува во владата. Мислам дека тука концептот не е сосем различен. Дуј не е во владата заради тоа што е во коалиција со една политичка партија. Дуј е во владата затоа што албанците на последните избори избрале да биде во владата. Може ли едно прашање? Нема Може ли едно прашање да госта? Двајца загина во Гостивар. Пред 10 дена. Добро. Се собра некаде по слободни проценки помеѓу 10 и 15 000 луѓе. Добро. Да изразат револт, меѓутоа да изразат и подршка за семејствата на тие 20 загинати. Така. Кај беше вашиот лидер тогаш? Значи, нашите највисоки партиски функционери, вклучувајќи го подпредседателот на партијата, вклучувајќи го координаторот на пратеничката група и друг пратеник, беа дел од тие, од луѓето кои што се солидаризираа со семејствата на загинатите. Каде беше вашиот лидер тогаш? Нашиот лидер во моментот, нели, води политичка партија и ги води сите тие комплексни процеси и раководи со нив. Вашиот лидер беше на прослава на Скендербег во Албанија. Дали прославата на човек умрал пред 600 години, кај што се јади, не, се пие и се чествува со извином, е поважно од тоа да изразите почит на двајца загинати, кој може гласале за вас во Гостивар. Видите која е тоа невкусна порака која се прати кон гласачите албанци. Мислам дека ви е погрешна тезата комплет. Дуј е политичка партија представена од сите органи и функционери кои што ја сочинува. Значи, не ја представува само председателот Ахмети, доколку подпредседателот Бејта, доколку координаторот на пратеничката група биле да се солидаризираат со семејствата на погребот, меѓутоа
на загинатите, меѓутоа сите ние бевме со семејството, сите албанци беа со нивија делеа болката со ниво тој момент. Меѓутоа исто така побаравме и од органите да ја обелоденат случката и да сторните добија заслужената казна. Ако беше албанец министр за внатрешни работи, и ако албански представник на полицијата или албански представник во Алфите убиеше двајца македонци, дека ВМРО да помене, немаше да бара оставка тоа од албанец министер? Апсолутно ќе бараше. Вите вие како кротки мачиња предите. Значи, вие страв да побарате оставка на жената во чиј мандат се убива дете, се убива двајца полицајци. Се прават ршум на потези кои штетат на демократскиот капацитет во Република Македонија. Едно треба се свати дека ДУИ нема да биде инструмент на било која политичка партија, дали е тоа во владата, дали е тоа во опозиција. Ако мислите дека ДУИ ќе спроведе агенда на било која опозициона партија или било кој што сака заради свој партиско прагматички политички интереси да побара оставка, да излезе од владата, ДУИ нема да го прави. ДУИ е сериозна политичка партија која што се познава по конзистентноста на ставовите, која што не делува во еуфорија, која што добро ги осмислува своите потези и не случајно ДУИ е најсериозниот партнер на меѓународната заедница. Имате ли читано анкетите кои се прават од македонските рейтинг агенции? 83% од албанците имат негативно мислење за Никола Груевски. 96% од албанците велат дека се поголема бројот на луѓе кои не може да си ги платат сметките. Зборам за албанците. 80% од албанците велат дека Македонија се движи во погрешна насока. Тоа се фрапантни бројки. Знаете, во еден временски период вие може да ги лажите албанците дека тоа е заслуга на Никола Груевски. Меѓутоа ќе дојде денот кога тие ќе ви речат и се извинат. Вие сте биле дел од таа владена коалиција. Значи, вие сте дошле на власт бидејќи сте го обвинувале ДП дека е нелегитимен 2006-2008 година и клучното било Бродец, кај што биле тепани албанците. Во време на ДУИ се тепани многу повеќе албанци. Се убивани многу повеќе албанци отколку што се убивани во времето на било која албанска. Еве пред 10 дена ви убија двајца. Пред 10 дена ви убија двајца. Во Радуша ви убија четворица. Не смее да се спореди Бродец, каде што имаше полициска акција и во таа полициска акција беа убиени и тепани цивили. Од еден случај на полицајец кој што не бил на должност и ги убил своите соседи. Значи тоа се неспоредливи тоа се неспоредливи работи. Пред 3 месеци во нашата емисија во центар која се емитуваше некаде околу 20 декември ние проценувавме дека меѓуетничките односи се толку кревки што само една тепачка може да ги донеси до работ на одреден меѓуетнички поширок инцидент. Дали тоа би можело да предизвика нов конфликт во Македонија денес е многу тешко да се каже, но дека работите не одат во вистински правец, тоа е веќе очигледно од авион. Алехмети Летовски имаше на изјава која беше многу тврда во однос на решавањето на статусот на Косово. И рече секој што ќе помисли дека таа може да се менуваат граници, дека може да има северно Косово и така натаму се лажи и дека на тоа ќе биде одговорено, отприлика да парафразирам. Пред месец и пол ден имаше повторна многу груба изјава во исти вокабулар за Македонија, кај што имаше речено дека тој не може да гарантира. Тој не може да гарантира ако Македонија не влезе во НАТО и во Европската унија. Знаете што, и без Али Ахмети јас ја делам истата теза затоа што и за неа сум зборувал многу одавна. Тоа што ви го кажавте дека го изјавил Ахмети, практично тоа зборува реалноста која и без Ахмети ние треба да ја знаеме дека е така. Пред две недели се договорија србите и косоварите околу тоа условно или формално или неформално признавање на Косово со фуснота. Сите очекуваа дека притисокот врз Македонија после тоа договарање помеѓу Белград и Приштина ќе биде се поголем. Северно Косово е тлеачко жариште. Во Косово се јавуваат група на пратеници кои бара спојување на Косово со Република Албанија. Дали притисокот поради тој договор помеѓу Белград и Приштина може се префрли денес на Скопје? Значи, промена на границите во Балканот ќе има катастрофални последици за сите држави. Има ли опасност Косово, за тоа? Косово, доколку преовладат ставовите дека треба да се подели, еден дел да се спои со Србија, тогаш мислам дека ќе се радикализираат состојбите и тие ќе барат компензација. Тоа порано јас уште во неколку колумни во дневник го актуализирав како прашање дека поделбата на Косово директно ќе го загрози територијалниот интегритет на Република Македонија. Тие направи референдум
пред еден месец или месец и половина, кај што барата не биде Северно Косово составен дел на Косово? За сега, меѓународната заедница, посебно битните фактори, НАТО, Европската унија, Соединетите Американски држави, не подржуваат подобро на Косово. Од друга страна, косоварите велат, ако е тоа така, двете победнички партии, ке македонците и ке албанците, треба да формираат влада, за да ги артикулираат желбите на граѓаните на Република Македонија. Ако желбите на граѓаните се да биде една мултикултурна Македонија, Македонија како една заедница живеачка на македонскиот народ и останатите граѓани, народности и народи кои живеат во Македонија, и ако двете партии се во таа влада, а ние сме поделени многу повеќе него што сме биле пред 5, 10 или 15 години, тогаш каква политика спроведуваат тие две партии? Знаете која е политиката? Е многу едноставна. Јас можам да тврдам дека луѓето од ДУИ немаат поразлично мислење од мене во однос на ВМРО. Но знаете што нив ги разликува? Тоа што по секоја цена сака да дојде до власт. Истото важи и за македонските политички партии. Дозволете ми да ви го извлечам заклучокот. Што е заклучокот? Во Македонија партиите се борат за власт, не за држава. Нив ги интересира само власта, значи личната корист. И за нив не постои државата. И затоа ви имате граѓани кои се собственост на владата, а не на државата. Тие не се државотворни народи, туку се владини народи, на партиите. Затоа во Македонија се случи најужасното. Не се приватизира само имотот државен, се приватизира и народот. И имате народ кој што припаѓа на ова партија, на другата партија. Имате албански народ што припаѓа на албанските партии, не на државата, не на институциите. Имате македонски народ што припаѓа на македонските партии. И од тука политиката е сватена како спортски надпревар, како фудбалски надпревар, кој кому ќе даде повеќе голови. И тука нормално, албанците примат повеќе голови затоа што имат такви политичари. Скопје денес личи помалку или многу на Белград од пред 10 години, кој беше центар на тој балкански криминалитет, тука сконцентриран на едно место. Всушност, во Македонија денес, на јавна сцена е тој конфликт помеѓу тие структури кои сака да влеземе во НАТО и Европската унија и тие структури кои од некои криминални причини сака да држат Македонија надвор од овие институции. Што ќе се случува со Северно Косово? И постои стравување во Македонија дека ако се отвори таа пандорина кутија на Северно Косово, дека Македонија ќе биде следната. Да вас питам нешто, како мислите да затворите ту пандорину кутија? Ја луѓе стално питам, како мисле да таа пандорина кутија обстане? Како вие гледате на тоа? Па не гледам обшто, ова е само питање кој да имате буре со стотину рупа и ставили сте свуда чепове. Колку ќе да држи? Не знам. Што со Македонија ќе се случи? Па со Македонијом ти она ќе бити прва на удару. Зашто? Због огромна криза која сад надолази у економска. Не, која надолази у Грчкој. Де ќе многи луѓе од оздо бежати према вама. Зашто? Ваш систем е пропуштлив да перу новац, да се сакрију, да побегну. Значи сви криминалци из Грчке кои иоле имају пара бежаќи у Македонија. Односно вама према Србија. Тоа ќе исто и бугари кади криза удари. Тоа ќе исто и албанци кои се веќе дошли. Тоа ќе исто и Срби. Па сте ви онда резервуар што е некад био Београд, сад е тоа Скопје. Колку се оправдани тие стравувања дека во Македонија може да се повтори 2001 година и колку со овие серија на меѓуетнички инциденти Македонија се наоѓа на работ на нов воен конфликт? Полицајец го убива двајца албанци. И вие не се осмелувате да соберете храбро за барате оставка, оставка на Гордана Еколаска. Оставка како морален чин... Пушто ќе ја браните у парламент? Не. Оставка како морален акт е индивидуален акт. Па дури во обвинува дека сте правиле фалсификат, дури во обвинува дека сте правиле фалсификат на попис. Мислам дека е нелогично. Значи ве множат со нула, а вие велите не, знаете, ние сме сериозна партија која ги согледува процесите во државата. Мислам дека погрешен ви е пристапот дека ДУИ ја оценувате, ДУИ ја гледате низ перспективата на друга политичка партија, односно на ВМРО. Јас пак ќе кажам, ДУИ е автономна политичка партија која што легитимно ги представува албанците во влада. Независно мене, не ми е битно дали што мислат албанците за председател на друга политичка партија, дали е тоа премиерот или не. Мене ми е битно дека албанците имаат доверба во Али Ахмети, имаат доверба во ДУИ во последните 10 години и гласаат со апсолутно мнозинство да ги представи во владата. И ние тоа го правиме. Независно кој е ставот према другите политички партии кои што е во владата. И тоа ви е доволно. Тоа што Македонија, ние ја спроведуваме програмата која што ја сме добиле како мандатот. Изолирана држава. Тоа вас не е важно.
то што на чело на тие ресори кај што Македонија се прави изолирана држава има представници на ДУИ. Прво, и тоа вас не ви е важно. Прво, значи тоа што ви бива двајца албанци во Гостивар, и тоа не ви е важно. Вас ви е важно дека Али Ахмети победува 10 години, па и 20 да победува. Значи 20 позицијата на албанците никогаш не била помизерна во Република Македонија отколку во мандат на ДУИ. Точно, не, точно, правно политичкиот статус на албанците во Македонија е драстично различен од пред 2001. Ви продадовте интересите на албанците за амнистија на 4, 5 или 6 хашки случаи, што не е добро. Не, точно, значи ние сме концентрирани во спроведување на рамковниот договор и придобивките од него. Меѓутоа и во делот на интеграција на земјата во НАТО и Европската унија кои што се клучни приоритети на партијата, меѓутоа едно треба да се свати. Интеграцијата на државата во НАТО не е само обврска на ДУИ, туку на сите политички партии, дали е во владата или во опозицијата. Ние го правиме максимумот. Ние сме во влада, пак ќе кажам заради тоа што албанците не избрале, и во таа влада правиме максимално секој ден со сите наши капацитети и можности да ја приближиме земјата, да најдеме начин да го решиме спорот. Меѓутоа, таа обврска, оваа држава не е само на ДУИ, е на сите нас. Кога ги гледам овие работи, господин Ким, имам чувство дека вие може да бидете поеке тепани отколку што претпоставувавте вие или отколку што претпоставав јас дека може да бидете тепани. Знаете, па ви имате, не, па ви имате капацитет да бидете тепани многу, а на тоа да дадете еден сериозен призвук дека состојбата е под контрола. Јас лоцирани се виновниците. Како може полиција да лоцира виновници, а не ги тврдам дека Груевски не може да тепа толку многу колку што може да издржи Али Ахмети, али на наш грб. Секогаш ќе има сочувство, ќе има смирување, но ние постојано одиме по патот на насилството. Јас би ги прифатил таквите објаснувања, дека институциите ги држат под контрола. Но јас гледам дека секој ден оди полошо, не оди кон подобро. Почна со енциклопедија, со извици низ стадиони, со палења знамиња, со тепачки. Јас знам дека нечии деца до вчера беа во шок соба. И ова се случува во, и се случува на таква сериозна партија, која што знае што прави. Е, па јас мислам дека ако може на една земја да и се случи нешто поозбилно од ова, за да озбилно политичарите да размислат што, кај ја водат ова земја, тоа ја не знам што треба. Поозбилно од ова е само војната. Оти и за војни услови, во текот на една недела, две жртви и 15 ранети е многу, а не за демократска земја, која што тврди дека се гради. Не имаме некаде 3-4 месеци, со околу 150 жртви па на да, двете страни. Па да, па ви велам. И во војни услови е вест, две жртви и 15 ранети. Пред нешто повеќе од 2 години направивме една емисија почетно гледачи, во која емисија ги спроведувавме политиките на Анте Марковиќ и политиките на Никола Груевски со одредена теза. Дали двајцата политичари кои дојдоа на чело на Југославија или на чело на Македонија како клучни економски реформатори, на крајот ги баталијат економски реформи?